додека кај нас благодарение на дилетантската дипломатија доживеавме еден вид на помор граѓански во врска со пасошите, кога успеваа квислинска влада на чело со одредени дипломати дилетанти на чело со Бујар Османи да не доведе во ситуација да бидеме заложници на самите себе, затворени во границите на оваа држава. И додека се случуваат сите овие предизборни борби, местенки, во светот се случува сосема нешто друго. На форумот во Давос сите присутни изразија голем страв дека одредени жаришта во светот, клучни жаришта, би рекол, како што е војната во Украина, геноцидот во Газа и оно што се случува во Тајванскиот Мореус, каде што Кина се посилно звецка со оружјето, да се изразам метафорично, дека сето тоа може да доведе, дека овие три клучни жаришта може да доведат до глобална војна која што ќе има несогледиви последици, затоа што се предпоставува дека таа глобална војна би била и нуклеарна војна, а освен тоа дека тоа ќе таа евентуално глобална војна би придонела да доживее светот еден огромен економски шок. Затоа што во меѓувреме трговијата во Црвеното море е загрозена со бомбардирањето на јеменските хути, на американските тамо што се носачи на авиони, бродови. Суетскиот канал исто загрозен, затоа што тамо се случува во близина нели агресијата на Израел врз палестинците и појасот Газа. И она што би се случувало во доколку би дошло до војна во Тајванскиот Мореус, тоес доколку Кина постави или се случи војна и се случи економска блокада во околу Тајван, тоа би значило уште еден удар на светската економија, затоа што огромен процент од оние што се вика контейнери, роба во контейнери што се носи со бродови, токму поминува од таму. Но за сите овие работи, за се она што се случува во светот и кај нас, тие невралгични прашања и точки ќе ги разгледаме, анализираме вечерва со мојот драг гостин. Се гледаме за неколку секунди во Лизгачки старт со Сашо Тасевски. Вечерва имам чест да го представам мојот гостин, се како познат на сите вас од медиумите. Дипломат со огромно искуство, кој бил нели амбасадор во Москва, во Тирана, во Лондон. Предходно бил дипломат во времето на СФРЈ во многу други земји по светот, Кина, Куба и така натаму, Джакарта. Кој што се надевам дека ќе ни даде интересни одговори вечерва на моите прашања, имам чест да го представам господинот Христо Никовски. Добра вечер. Добра вечер. На ти ќе ви се обраќам. Фала Богу. Христо, што се случи? Знаеме сите дека предпоставуваме се, дека оно што се случи со пасошите пред се дипломатски дилетантизам, како што спомнав на почетокот. Но каде беше грешката најкруцијална на нашата дипломатија за се случи тоа што се случи да останеме заробени во собствената земја? И оне што го тврдат, например, овиот власта, начало со Бујар Османи, дека наводно не сме можеле да најдеме излез од таа ситуација. Дали е тоа точно и како дојдовме во тој ќорсо, како ајде така да се изразам? Тоа апсолутно не е точно. Бујар Османи не работи за македонските интереси, него работи за некои други. И тоа, мислам, повеќе пати и потврдено и не треба да се нагласува. Знаете, некаде 2-3 недели пред 12 февруари, кога нели така настапуваше крајот, да речеме, на нашите важички документи. Јас објавив два текста, две колумни. Прво ги објавував или паралелно во Плюс Инфо, а после тоа и Нова Македонија ги објави. Тоа со една најава непреку цела страница, во кој објавив и нота која треба да се плати до Грција и со која се решаваше проблемот. А нотата е? Нотата е дипломатска класична нота
со која на грците им се велеше, нели така, покрај оние дипломатски љубезности со кои почнува, дека македонската влада не успеа да го заврши процесот на замена на лични документи на своји граѓани, бидејќи се работи за огромен број, не успеа да го заврши во предвидениот рок од според договорот од Нивици. Македонија не може да ги остави своите граѓани без лични документи и е приморана тој период на замена да го продолжи на одредено време. Заради големиот број на лични документи, не можеме, во трето лице се пишуваат нотите, да? Не е во можност македонската влада да ве извести или македонското министерство на внатрешни работи до кога ќе биде завршен тој рок, меѓутоа македонското министерство, македонската влада ќе направат се тој процес да се заврши во што покус можен рок и завршена приказна. Грчката страна немаше никаков маневарски простор да одбие нашите убаво најави ти дека имаме дипломатски аматери, али јас мислам дека и саботажа е во прашање, што е тежок збор, али стојам зад него, да нема никаков можност за реакција да каже грчката страна дека не прифаќа. А договорите што ги прави, разговорите со амбасадорката на Грција и така натака, се смешни, разбирате. Зар може амбасадорката на Грција да им каже, а не се кејте, ние ќе го направиме тоа. Тоа би ги наден договор. Грчката страна не може да речи, ај заборавете го тој рок. Не може. Ако рече, го крши нивниот договор кој е исто така ратификува во собранието. Меѓутоа, ние ги ставаме пред свршен чин со тој со таа нота. А не се откажуваме од договорот. А не се откажуваме од договорот. Разбирате, не бараме мудроста. Не бараме промена на договорот. Ништо не бараме. Ние само бараме, ние ги известуваме само, разбирате. Видите, дипломатската нота е оружје. Со неа се објавува војна. И се купува време, предпоставувам. Не, се прави со неа, разбирате. Да не забораваме дека тој договор катастрофален, погубен, предавнички од Нивици, ние го потврдивме со нота. Да не ја пратевме таа нота, тој немаше да важи, разбирате. А според договорот од Нивици, тој катастрофален и не знам, идиотски, ако сакате договор, не е тој дипломатски израз идиотски, ама во ситуација, до тамо сме дојдени. Мора понекојаш да ги кажуваме работите, да ги со термините. До тамо сме дојдени, разбирате. Значи, ние, де факто, им даваме шанса, ако веќе се бунат, не се согласат со тоа, според договорот има две опции. Првата е да се бара медијација на Генералниот секретар на Обединетите нации, според договорот, сега тука го имам, не е важно кој член е тоа, или второто е судот во Страсбург, како бидете. Кај што ние добивме со нив баш на еден идеален начин, 14-0 беше за нас, а ништо од тоа не излезе. Да. Значи, ако тие одат на тие мерки со прво медијацијата, вам таму, помина 2-3 години, ние завршиме работата. Разбирате? Тоа е саботажа во прашање. Нема полесен збор. Јас ова што ви кажувам вас, му го пратив и на председателот на државата преку нивните имејлови, и нотата, и објаснувањето, сето тоа, разбирате, и на министерот на внатрешни работи. Ништо не направи. Затоа што велам, председателот е, го знаеме каков е, тој ништо не прави, како? А министерот работи за туѓи интереси. Како тога што го дефинирате, што имаше една, така да кажам, вербална војна меѓу бившиот премиер Ковачевски и председателот на държавата, кога овој му викаше на председателот, тој треба да се јави во Грција, а тоа да ги замоли, мислам, пазете, председател на држава да се јавува во соседна земја, да ги замоли, ако може да сме одложиле со... Абе, Сашо, јас предходно малку го спомнав тоа. Еве се јави председателот, прво на председателката, таму председателка е во Грција. Кога беше тој таму, во посета која е нарече историска, таа прво не му прифати возвратна посета, што е навреда. Може да каже, благодарам во соответно време. Таа рече, ќе видиме да се создадат услови за тоа. Значи, нема услови. Второ му рече во таа посета, тука го ја може да го цитираме, ако сакате, му рече, со договорот од Нивици, јас преспа не употребувам, со преспанец, тоа е навреда за преспа, со договорот од Нивици, де факто, таа рече се решени значени проблеми меѓу двете земји, меѓутоа многу други остануваат, кои подоцна ке дојат на
на маса по преговорите со Европската унија, ако почнат еден ден здравие Боже, кои треба да ги расчистиме, значи, нови наши отстапки. И сега, еве, стави се ти во твоја ситуација. Ти си председател на Грција. И јас ти сега, јас си председател на Македонија. Сашо, ние имаме проблем со документите лични, така натака. Според договорот земавме обврска, не можеме да исполниме. Молим те, помогни. Што можеш да направиш ти? Можеш да кажеш, не се кирај ке те помогнеш. Што ке помогнеш? Тоа треба да одиш на влада, во собрание, било каде, разбираш? Значи, тој нема маневарски простор да одговара за нешто што е ратификувано во собранието. Али ти го ќе го ставиш пред свршен чин, он нема избор. Ама тоа е, има и друг проблем, што ти како председател на држава се ставаш во подредена позиција да... Тоа е башка. Мислам, тоа е башка. Не, не, во ситуација која ќе треба нешто да направи за својата држава, председател го треба и на колена ќе падне. Тоа не е спорно. Знаете, во ситуацијата која ти врши беше на функција, ти таа функција правиш не да тебе семејството и пријателите правиш во име на компанијата, на предпријатијата, односно, или на државата, така на така. Така да, тоа прво се ставаш во подредена позиција, али второ, не може ништо да ти каже. За нив е тоа меѓународен договор кој ја ратификува во собранието. Значи, тој ако сака да направи председателката на Грција, ако е забегана малце, а не е, фала Богу, ќе треба да бара прво од владата да покрене постапка во собранието, да собранието се сложи со, нели, некако тоа е не редефинирање на договорот, туку неисполнување на договорот. А велам, неисполнување на договорот, се рековме, прво Генералниот секретар на Обединетите нации, втората инстанца е судот во Страсбург. Така да, велам, имаше шанса, еден чекор е тоа, нотата им е пратив, нотата, не мора да целата телиот текст ми го пратив. Добро, ова во врска со одредување на крајен рок, до кога треба да ги промениме документите, тоа беше грчки ултиматум или наш предлог? Слушай, целиот договор од Нивици, целиот договор со Бугарија, Тиранската платформа, Охридскиот рамковен договор, привремената спогодба од 1995 година се американски документи. Сите тие. Сите до еден. Така да, тука некој, нели така како сега што са францускиот предлог, викаат, не знам, го променив, Бугарија вика, ништо не е променето. Ако беше променето во Бугарија, ќе беше паника и ќе беше нова процедура, нели така. Сите документи се американски. Меѓутоа, треба си блесав, треба си идиот, треба си забеган да прифатиш на 2 милиони луѓе документи да ги спомениш, нели, формално за 5 години. Нели така, договорот стапи на сила во 2019 година на 12 февруари. 5 години е 12 февруари 2024 година. Е сега, ако ти си решил да ги смениш личните карти, да ги смениш пасошите, возачките дозволи, сообраќајни дозволи, ти ќе дојдеш дома после подпишување, не, поле, тука бевме, така тоа е партифицирано собраните договорот. Ти колку време ти треба да ги набавиш тие документи? Тоа се нови документи. Ти ќе речеш, ало, дајте ми утре 500 или 5000 или 100000 пасоши со Република Северна Македонија? Ке ти речи, да, рокот е година и два месеца. Така. И нашите идиоти, тој период од 5 години, де факто го смалија на 2,5 години. До јуни 2021 година, значи 2 години и 4 месеци, се издава старите документи. Јас имам пријатели. Во јуни 2021 година доби нов пасош со важност до 2031 година. После 2 години и 6 месеци, му велат, е, сега тој пасош не ти важи, ке си го вадиш нов, а како ќе извади нов? Велам, ти се стави во ситуација за 2 години и 6 месеци да издадеш 2 милиони, нека биде милион и по лични карти, сообраќајни дозволи, водачки дозволи, пасоши, разбирате. А тоа значи, а ти ако имаш рок на замена на тие документи од 10 години, тоа значи просечно 10% плюс минус се издаваат годиш, така? За 10 години. Сите документи. Една година е 10%. Ти за 10%, значи, имаш капацитети за сите тие документи од 10% годишно. За 5 години ти ќе го дуплираш тој капацитет, односно
таа потреба да ги замениш гоните на дуп на двојно. Го смалуваш за на 2 години и 6 месеци, значи тој капацитет кој ти е на 10% од документите го правиш 40% годишно. Може да го направиш тоа? Не можеш. А баш кога на народот наш што чека до последно, тоа не го е право. Друга, друга тема, друга аномалија. Али тоа не е аномалија, мое право е. Да, знаеш, и, да. Јас знам луѓе, да. Јас знам и денеска луѓе кои велат, никогаш нема да земам документ со. Точно е така. А би му викам, не можеш да идеш во банка, ама тоа не одам вели. Луѓето се повредени. Прекос... Направите го земат, ќе го земе и ќе оди секој од нив. Али он е навреден. Му го менуваш името, човече. Значи, а што е името? Името е идентитетот. Ако јас утре се прекаснам во Трајче, јас веќе не сум Ристо. И сум потпуно друга личност, други податоци. Прво прашање ми уште еднаш, само на ова малку да се задржиме уште малце. Добро, у моментот кога се донесуваат тие крајни рокови, дедлајни, шо викаат, тоа е. Добро, владеачката партија у тоа време, коалиција, ај, Дуи нема да ги, ставам во тоа, во таа вреќа, затоа што Дуи си работа за свој интереси, ни все тоа ама не одговара. Ама Османи беше директно инволвиран и работи за туѓи интереси, јас го тврдам да, тоа јавно. Да, ќе дојдем и на тоа за Османи. Ова сакам да прашам, еве, социјал-демократскиот сојуз, толку немаат советници, активни дипломати во Министерство за надврешни, искусни пензионирани дипломати да прашаат луѓе дали ова возможно да го исполниме ама или јас, невозможно. Ама јас во тоа во двата двете колумни јас напишав ако некој не верува и на министерот и на претставот што ми го пратив, што ми пратив документите и самата нота им напишав, ако во ова се сомневате, ви имате пријатели, контакти низ целиот свет, звонете. Прашајте дали е тоа возможно. Било кој искусен дипломат суштината е искуството, знаете, дипломатијата е занает. Искуството, може да имаш 5 факултети, 5 докторски дисертации. Ако немаш искуство, си неупотреблив. Искуството е прашање. Реков, прашајте телефонот, еве, например, опозицијата со унгарците има добро. Јавете ме на Сијарто, на министра за внатрешни работи. Вака и вака, консултирај го, молим те, не мора он да знае, он е политичка личност, не е дипломат со искуство од кариера. Прашај го, молим те, твојот главен правен советник. Дали вака може да завршиме работата? Ќе му каже може. Фала Богу, имаме куп живи дипломати уште од времето на Федеративна Југославија, кои што се... Немаме многу искусни дипломати, за жал. Ама добро, ама има, еве, можеме 5-10 да најдеме, можеме има, оти. Не мора 5-10, нека биде 1-20. 1-20 нека бидат по-паметни. Веројатно, бевме сведоци, го спомнавте ова два пати, јас сакав исто да ве прашам за тоа. Бевме сведоци дека во времето, додека Бујар Османи беше министр за надворешни работи, се уште е за жал. Се правеше во интерес на туѓи држави. Одеше, лобираше за Косово негде во Шпанија, во Португалија, каде беше. Секогаш кога беше ставена спорот помеѓу Бугарија и Македонија, тоа е нивната агенда за бугаризација на Македонија, секогаш добивавме печаток, ние македонци, тоа неговите изјави дека тој е на страната на бугарите. И како не е спорно тоа. Да. Секогаш како да е на страната на грците. Како ни се случи тоа воопшто? Како... Тоа е наша вина. Знам што ќе ми кажете. Сетна. Како е можно никој да не му каже во оден момент, чекај бе, дечко, полека, за кого работиш ти, кој те платја тебе? И вака, прво и основно, ова гарнитура на власт е донесена од странскиот фактор. Тоа е неспорно. Секој дури во странските анализи која дојде до смена на власта, во странските овие познати вестници, списанија и така натака, магазини, пишуваш. Промената на власта во Македонија е направена со странска интервенција. Мислам, тоа не е спорно. Тие луѓе имаат обврски, знаете, кои ќе некој те донесе на власт. Ти му одговараш него. Ти пред него полагаш сметките, не пред други. Второ, што е уште поважно, па знаете ли луѓе вие дека во Министерството за надворешни работи министерот е албанец, заменичката е албанка? Ако министерот ти веќе имаше некој искуство, беше парно министер за здравство, вамо, тамо, заменичката е донесена од некое село. Поима нема.
Зашто? Тоа е намерно направено. Тоа е направено затоа што кој полесно ќе се откаже од македонизмот? Кој полесно ќе го жртва македонскиот народ отколку некој што не е македонец? Тоа е се на све тоа местенка. Меѓутоа нашите, ајде да не речам, да не употребам пак тежок збор, аматери да ги наречеме, неписмени да ги наречеме, што се благи, многу благи изрази. Сето тоа го дозволи. Така да ништо нема случајно ни во животот, така ни во политиката. Се тоа една стратегија која се спроведува веднаш по распадот на Југославија. Веднаш по распадот на Југославија, Македонија помина низ едно чудо Голготи. Зашто? Затоа што не беше прифатлива македонската држава. Да, затоа имавме непризнавање, затоа имавме штотине друго, имавме војна агресија од Косово. Од кого организирана? Од НАТО. Така да, сето тоа се дел од едно еден мозаик, кој ќе го ставиш мозаикот на маса и кој ќе гледаш деталите, се станува јасно. Не треба да си паметен, интелигентен, образован, ни искусен, ќе гледаш, мислам, ако те служат очите за да догледаш до маса, ќе видиш се. Да, во врска со оваа сервилност што ја спомнавте, зошто никој нема изреагирано, зошто сите го исполнуваат она што го ветиле пред овој нивните наредбодавци, така да кажам. Тоа се наредбодавци, точно така, срчани изум. Во една прилика на Бујар Османи му, не сакајки или сакајки, му излезе дека всушност отворањето на уставот и внесувањето на бугарите во уставот била идеја на нашата квисничка власт. Не, не. Нешто така изјави или... Не, не, видите. Прво, Бујар Османи се снаоѓа изморедно. Во ситуација што нема ни еден аргумент, тој плива. Тоа може да се им не капа. Второ, тој отворено навива на што пред малку го кажавме за другата страна. Изјавите кои ги дава се, не може да ги томачиш како во интерес на македонизмот. Меѓутоа, тој беше прв, сакајки или не сакајки, додека премиерот велеше дека јазикот е неспорен дека идентитетот не е на маса, тој ни каже. Вика, најдовме решение за јазикот. Како би најдовте решение за јазикот ако не е на маса? Не е на маса, да, така, да. Не рече дека е на маса, ама не се дискутира. Идентитетот е гарантиран, вика, и за него ние не дискутираме. Значи е на маса, ама не дискутираме. Како може да не дискутираш ако е на маса? Велам, така да, знаете, како вели народ, вика, ако не можеш да скриеш нешто што го правиш, не можеш да го скриеш, на еден или друг начин ќе се издадеш. Не сакајки, сакајки, индиректно, преку трупаш овикат, ќе се издадеш. И он тој де факто ни каже. Иако не сите знаевме што се прави. Да, да сите сваќаме го. Али друго е кој ќе некој ти потврди. Тој го потврдуваше тоа. Така да, велам, јас ги имам тука вториот протокол. Критичен со Бугарија е вториот протокол. И првиот протокол што го потпиша Никола Димитров е катастрофа. Ама, да речем, катастрофа... Што е со вториот протокол? Молам? Што е со вториот протокол? Вториот протокол е катастрофален за Македонија. Катастрофален. И де факто, вториот протокол е нашата согласност да влезат во уставот. Значи, наша согласност. Наша, па за тоа спомнав сега. Не, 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 али... Така тоа е али, наша согласност. Без наша согласност нема ништо. Знаеш, што има изјавено овој Игелбергер? Никој не може да ви го промени името, ако не се согласите. Да, ние не согласивме. Тој беше амбасадор во Белград едно време. Беше во Белград амбасадор, тој беше државен секретар, беше Игелбергер, Лоренс Игелбергер. Еден од врвните, после Кисинџер, може би вториот или третиот, тука и Холбрук и така натака, една плејада. Холбрук има изјавено, вика, како треба се вика Македонија, Македонија. Како е, кој народ живе таму македонски? Холбрук има изјавено. Тоа е логика, зашто е логика. Околу тоа се водочевува. Ама тоа е логика. Ама треба да го одбрниш тоа. Затоа што велат... Чекайте, ако сте и македонци, што, како сакате признание? Не сакаме никакво признание. Кога се воспостува дипломатски односи меѓу државите, не се признава народ, јазик. Нема потреба. Ти ја признаваш државата со сите атрибути. Така де со идентитетот. Али што се случува кај нас, Бугарија е признава прва македонската независна држава и вели, меѓутоа, Жени Желев, вика, меѓутоа, ние не го признаваме и немаме намер да го признаваме македонскиот народ и македонскиот јазик. Значи, нас не негираат, ние не бараме некој да не признава, али не се согласуваме да не негираат. Да, де, секој од тие соседи имаше по една ама или меѓутоа. Апсолутно.
И тука е суштината. А веројатно сите беа, така да кажам, синхронизирани во тој атак. Така излегува од денешно време, може би не сум во право. Не, тука е поентата главна. Никој не знае во држава дека Соединените Американски држави две години после Хрватска, Словенија и Босна и Герцеговина, кога имаше војна, ја признаа Македонија. Две години после. Три и пол години после тоа воспоставија дипломатски односи, во 1995 година, и четири години после, откако имаше амбасадори во Загреб, Лјубљана и Сараево, кога што војна имаше, иако прво време беше амбасадорот во Виена, тие прати амбасадор во Скопје. Во крајот на јули, тоа беше овој познатиот шејашој во Белград, овој Кристофер Хил. Хил. Да. После 4 години во дипломатија, во политиката, во дипломатија признавањето на државите, воспоставување е техника. 4 години им требаше пат амбасадор, после Хил веднаш почна да работи, тоа е 96-та година, почна да работи на Косово, кога што 99-та година пукна. И тој факт дека Македонија, Европа, побрзо, исто после две години не признава, веднаш пати амбасадори, отворија дипломатски односи, оставија дипломатски односи, пати амбасадори, та прв беше Германија, Британија и така на така Франција прати амбасадори тука. Е, тоа беше повик до сите наши соседи. Македонија не е чиста работа. Ти не ја признаваш државата. Не воспоставаш дипломатски односи. Не праѓаш амбасадор. Фактички им даваш пас на им кажеш, сите хиени луѓе, околу. Така им едиш. Повелете, да. Луѓе, овдека ништо не се знае. Па, немојте да се трчате. Зашо Бугарија, велиш и истиот момент изјави овој Желју Желјев. Народ и јазик не признаваме. Ако се дели колачот, тука сме. И Србија до сега, како се вика, Вучич, црквата не ја признава. Фактички. И тоа беше црквата. Беше повод за почнали поделбата. Да, секој нешто не признаваше. Аспект от идентитетот. Така да, ова беше голем исчекло на Вучич, што тоа е една голема заслуга, да бидеме јасни, не на Српската православна црква, ја да. Признава македонската. Да, покажа дека... Да, Томас, иако нека не биде нивно право, во секој случај ние станавме православна црква. Па кој сака нека призна, кој не сака не призна. Велам, тоа е све тој мозаик, кој ќе го направиш мозаикот, го ставиш на маса, а бе свикаш, чекај бе, све е јасно, све е неспомно. Све е тука, да. Све е поврзан. Све е на лице. Значи, сакате да кажете дека фактички со граѓанските војни и распадот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, фактички почна да се, ајде како ќе го дефинирам тоа, да се затвора македонското прашање од страна на соседите. Мојата прва книга, објавена 2011 година, ми се чини, носи наслов. Македонското прашање повторно на маса. И тоа е факт. До денес се попод, до 2011 година го е во таа книга. Еве, значи, помина 13 години, македонското прашање е пред затварање веќе. Пред затварање, кога што се гледа до сега. А ние цело време виткајќи го вратот и рметот, до кај стигнавме до ова да реч? Едно тешко прашање што на многу луѓе приватно сум им го поставил, кои биле у безбедносни служби, не знам, оперативци, не знам, аналитичари, не знам, ова, не знам, она. Сум добил некој одговор, но некако не знам зошто не ме задоволил. Веројатно нема ни одговор на тоа прашање. А од друга страна си викам, зошто и да нема точен одговор. Секој прашање има одговор. Што е причината и кој кумуваше на ова што ни се случува овие 30 години самостојност, така да кажам во наводници, кои беа главните фактори, играчи? Еден главен фактор е. Сето интересот на Соединените Американски држави. Кога се распадна Југославија, ше пред да се распадна Југославија, да не забораваме, Југославија се распадна формално од 1991 година. Во 1988 година, три години пред тоа, во Грција за прв пат почна официјално се употребува терминот Македонија. За прв пат. Никогаш порано. Тоа беше забранет. Имаше само еден вестник Македонија и ништо друго. Тогаш тие направија нова административна поделба на државата и за прв пат, вместо северни региони, како што викаа тој дел
егејскиот дел на Македонија, тие направија Западна Македонија, Централна Македонија и Источна Македонија и Траки. Првпат официјално почна да користат името Македонија. И тоа беше почетокот, темелот за негирање нашето име. Ај сега, извинете, ве прекинав, но ај сега кога ме повлековте за јазик, тоа го направиле тие 1988. Во август месец. Еве, точно знаете и кога, кој месец. Кажете ми, за тие 3-4 години, 3 години до распадот на Социјалистичка Федеративна Југославија, што правеа нашите безбедносни служби? Ги имаат тие информации, еве сте знаеле, што преземаа, зошто не преземаа, зошто не се подготвиле? Тоа ми се прашањата, зошто нашите безбедносни служби не ги обскрбија со информации и политичките структури? Клучно прашање е тоа, разбирате. Не заборавајте дека македонското раководство не беше спремно за распадот на Југославија единствено од сите 6 републики. Чуј тука и Косово. Супер, зошто? Не беше спремно, затоа што тие беа поголеми југословени отколку Југославија, околу било кој друг, што е народ поголем католик од папата. Јас работев во Белград 20 години во Југословенското министерство на дворешни работи, извикаше државен секретаријат за дворешни работи. И македонските политичари кои беа сите деташирани од Скопје. Никој не беше таму избран. Само Григоров беше еден редките кој тука не така не го сакаа многу, па Тито го повлече во Белград. Сите други беа одавде испратени. Тие, кој аз дојдов како релативно во 71 година, релативно млад човек, никој од македонските политичари кои во Белград беа, од министри, државни секретари, не знам што друго и така натака, директори на разни југословенски агенции и така натака, никој бега од нас да не испаднат националисти. Бега! Водословно бега! Кога дојде од Скопската влада која беше за кадрови, Кецкаровски, дојде, јас му кажам, слушай, бегај, внимавај со овие во Министерството, директори, амбасадори на ниво, викам, тие не сакаат со нас да се дружат. Ама, ајде, вика, збориш ти глупости. И отидохме кај еден од началниците, рече, еј, рече, извините, јас бега, имам брза, рече, избег одма. И јас го погледав, вака ми криме со глава. Тоа е тоа, да. Секој вторник, сите републики има вила на дедиње. Сите. Добро. Секој вторник вечерта, сите словенци од федерацијата се собираат таму. Дојде почетник во министерството, рече, вечер одам во таму, Долан беше втор човек после Тито во државата. Сега ке ве прашав нешто за него. Да, втор човек во државата. Сите беа таму. Сите до последен. Секој четврток или среда, не е ни важно, словенците се јавуваа кај некого одреден од Лјубљана во федерацијата. Сака додат во Лјубљана за викенд со воз или со авион? Бесплатно. Ние платјавме до Скопје. Мојата семејство никош не го префалицива во Белград. Патувавме петок навече поручек за Скопје, недела навече за Белград. Една група од 6-7 души патувавме. Сами платјавме. Велам, тоа беше... сега деноиве читав тоа бе меморандум на првиот министер за надворешни работи со кого јас работев, Денко Малеси, кој е извонреден интелектуалец, ама со идеите баш не е баш многу на права линија. Он објавува меморандум кој го он напишал во 91-та година до Европската заедница, до не знам кога, испатено до сите. Нема никаква... На крајот зборува дека Југославија се распаѓа и така натака. Меѓутоа, цело време е за Југославија. Разбирате? А веќе во 1998 година, отприлики 99-та нека, 88-та или 89-та година, официјално Хрватска и Словенија излегоа со предлог за конфедерација, не федерација. Што е сосема друга форма, многу по-лабава. Лабава, да. Е, овој тогаш пишува за некаква конфедерација, а претходно ги немаше никаде. И тоа ќе пропадна како идеја.
И да не забораваме во собранието кога почна тука да се конституира и сето тоа после референдумот. Југославенската фирма се химна се пееше, па и македонската испеа, колку да не испадне дека сме покусени. Да, дека сме покусени. Значи, ние не бевме спремни за распадот на Југославија, дека сите други веќе работеа, а Словените, ви кажам, Слободија 10 години предходно Словенија работеше на распадот. 10 години предходно. Сега тоа ќе ве прашав, значи Стане Доланц, уште во 80-ти години, исправете ме ако грешам, почеток на 80-ти години, исправете ме ако грешам. Не така е. Значи, прво што направи е децентрализација на безбедносните служби, нивно, така речи, ослободување од стегите на централната безбедносна, ова е служба за државна безбедност, така. Ова е една голема индикација, би требало да биде на нашата дипломатија, на нашите политички елити во тоа време, дека мечката више почнува да игра во сечи двор. Друг, доказате друг, Сашо. Во тој период, на почетокот на 80-тите години, не знам точно која година, беше големата афера со овој патиштата во Словенија. Словенија почна да гради патишта, автопатишта према Италија и према Австрија, не према Загреб. Што има по има ли поголем сигнал и знак дека тие натаку одат, не одат навака. Значи, ти ако сега во ресен да свртиме, не знам, према Албанија или према Грција да свртиме патот доди, према Грција кај Марковата наука, нели така, а да не одиме према Битола. Тоа значи дека ние имаме друга концепција. Така да, одамна, и најстрашно беше во тој период, се отидохме многу назад, најстрашно беше што овие ветераните, партизаните од Словенија беа веќе против Југославија. Тие ще бореа. Тие беа веќе против, таква клима се создаде. А ние се уште се распадна Југославија, не функционира, војна веќе има. Забрачи војната во Словенија, во Хрватска веќе се војува, во Вуковар веќе се убиваат масовно, а нашите уште за Југославија зборува. Намерно ве вратив толку назад, затоа што сметам дека зрното на нашата денешна голгота и денешно пропаѓање е од тогаш, да се разбереме. Јас може би затоа ве вратив. Добро, сега едно прашање, пак да се вратиме на овие наши посовремени теми. За какви тогаш ние стратешки сојузници зборуваме, ако ги кажавте овие работи, што ги кажавте, дека Америка кумува на... Кумуваше и се уште кумува на поништувањето на македонскиот идентитет, ајде да кажем. Ако некој не длабински површно ги следи сите настани по распадот на Југославија, да е слеп и глув, и ке чуе, и ке види, дека ова што ни се случува нас, е американско сценарио. Друго е прашањето, зошто Америка оди на бришење на македонците, иако начелно има објаснување, ако сме една шака или ракатка народ, колку, милиони и понека сме. А сме разединети. Аре сме разединети. А сите комши имат аспирации. Кои што се поголеми стратешки и партнери. И секогаш кои се поважни. Поважни. Секогаш сме биле јаболкото на раздорот и бурето барут на Балканот. Па кој не сака да го расчисти тоа? Да. И не само тоа, него да се разбереме. Нема народ, нема проблеми. Нема народ, нема проблеми. И да се разбереме. Ла. Прв пат по распадот на Југославија, Америка стана клучна во регионот. Никогаш порано. Тука беше Русија, беше Франција, британците влијание има, нели така? Француско-српското пријателство било традиционално и така натака. Прв пат легува американците во регионот. И не само што гледа. Европската економска заедница, сегашна Европска унија, се покажа апсолутно неспособна да го контролира Балканот и има голема вина за војните кои се случија во Југославија. Тоа го покажа и во граѓанската војна во Југославија и нашата војна 2001, значи тие не се способни да решат проблем. И тогаш влегува тешката дипломатија американска. Американска влегува и не само тоа. Безбедноста, зашто е војната сега во Украина? Америка сака да ја подели Европа, Русија и останатиот дел. Војната во Украина не е војна на Русија со Украина, тоа е војна на Америка со Русија, која сака да изолира Русија, да ја одвои од Европа, затоа што Европа со ефтиниот газ шибаше напред. Да.
И сега се тоа прекинато. Во Германија веќе рецесија е. Европската главна економска локомотива е во рецесија. Зашто? Кој ти дава? Нема сега овој течниот газ кој го извезуваат американците е двојно поскап. Така да, сето тоа е не случајно. Во сите тие прегрупирања се случуваат, ние, де факто, треба да се работуваме со американците. Меѓутоа, тие, кои ќе, јас имам тука документација, све ова можам да го докажам со факти конкретни, кои не прекарсти нас, не прекарсти Грција. Кој ни го спори името во Советот за безбедност? Грција не беше членка. И да беше членка, не може Грција да таква одлука да донесе. Кој не спречи да влеземе во НАТО во 2008 година во Букурешт? Грција? Грција се фали и Бакојани да, се ги жалува. Да, но можеше Буш да каже како големиот татко да рече, татко, ај, тргнете се на страна. Буш се залета и не го спречи американската да, администрација. Длабока држава. Која беше свесна дека Македонија влезе ли во НАТО со референцата на прекрстување. А нивната главна цел е прекрстување. Зашто не беше можно и вој формулата Република Македонија заграда Скопје. Нема на идентитетот не го доведе во прашање. Ако е северна, не може, дури и во Кореја, кај што сите корејци, северно корејци, во источна Германија бе источно германци. Иако се германци, германци сите. Германци се, да. Затоа ама името источна, западни германци, источни германци, северни, а иста нација. А иста нација. Иста нација. Така да ако беше Република Македонија Скопје во заграда или Скопје Цртица, ништо не менуваше, затоа пропадна и Буш сакаше да биде да се издигне на тоа, нели така, и да биде негова заслуга за окружување на јужното крило на НАТО и тој де факто затоа излета. Нема во историјата случај да американски амбасадор ден после тоа биде демантиран. Нема во историјата ниеден американски амбасадор таков сам не доживеал. А дека е факт дека го изолира американците администрација, да беше Буш на почеток на својот мандат, ќе успееш, нешто не умажеа. Беше на крајот од мандатот. И затоа тој не успеа. И бидејќи тој беше погоден од сето тоа што се случи, тоа беше навреда. Прво за него лично беше шлаканица невидена. Шлаканица, да. Тој како наша колатерална, ние бевме колатерална штета, како некако да речам извинување, он ги покани после самитот во Букурешт Црвенкоси како председател и Груевски како претседател на средба во Загреб на аеродромот. И после се потпиша таа позната декларација за стратешко партнерство Кондолиза Райс и овој Милошовски, а тоа ништо никој тој документ нема никој значи. Тоа е пола страница. Да. Али он покажа на некој начин дека еве луѓе ви се реванширам, ја сакав, меѓутоа други ме спречија. И факт е кој јас сум го проверил и кај турците, дента он колу пладне изјави дека утре ќе ги примиме Македонија, Хрватска и Албанија во НАТО, вечерта барал средба со Гјул, председателот на Турција. Имаше опасност дека Турција ќе излезе или трите, или ниједна. А тоа е било катастрофа за него, ќе заврши мандатот со неуспех. Да. Он го молел Гјул да не оди со тоа. Така да, велам, ако и нас цело време се зборува за вето од Грција, па луѓе мои, ако Америка сака да Македонија влезе во Унијата, во НАТО, не Грција, никој не може Франција, да така, Германија така и Британија заедно не може да го спречи. Така, никој не може. Цела Европска Унија не може да го спречи тоа. Велам, и истото важи и за суспензијата на нашето име во Советот за безбедност во 93-та година при приемот во Обединетите нации. Ако викаат Грција не прекази, чекајте бе луѓе. Ако Америка не сакаше да се суспендира нашето име, дека нека не беше таа носител на суспензијата на името и наметнувањето на референцата, нека не беше носител. Може ли тоа без нејзина согласност се направи? Не може. Апсолутно, знаеме сите. А чим се согласила? Чим се согласила, значи таа стои. Знаеме сите дека тие кои ќе наумат нешто да направат. Србите викаат Бога сила не пита. Не пита, да. Ете тоа е најдобар доказ. Велам, сето тоа што се случува, ништо не е случајно. Сето американска политика и кај нас велам нема никој не ги следи тие работи. Овој во од 2008 година до 2008 година ниеден амбасадор во Скопје не го спомнуваше проблемот со името. Ниеден. Не се експонира. А да не забораваме, во
Букуреш на самитот во НАТО 2008 година нас не само што не примија, себа која ни вели дека тие ставила вето. Па Крција тогаш изјави пред самитот дека Македонија ги исполни сите критериуми. Изјави официјално, јас имам изјавата. Разбирате? И што се случува? Почнува драматична промена на политиката на Америка, бидејќи видоа до 2008 година ништо не постигна. Сепак од 93 година до 2008 се 15 години, тоа беше голем неуспех за нив. И тие што направија? Ултиматум. Прво името, потоа членство. Кој важеше и за Европската унија, тоа и до денеска важи. И само се проширува со Бугарија. Така да, велам, целата таа траекторија, целата таа, сите тие настани се толку јасни. И ако не сакаш да ги разбереш, мора да ги разбереш. Не може нити Грција и сеа Бугарија, мислите дека нас си игра мајтап со нас и врши агресија, зад неа стои. Се знае. Големите, да. Се да. Сеа, бидејќи спомнавте ултиматум, Мицкоски пред извесно време даде една изјава, мислам сега, колку, ако добро се сеќам, прв па толку отворена, децидна, дека Македонија не може да прифати ставање на бугарите во уставот под ултиматум. Да, цело време тоа се повторува, да. А од друга страна имаме отворено, кажувам, од страна на Квислинскиот социјалдемократски сојуз имаме еден друг наратив дека ако сме против примањето на бугарите во Уставо, дека ние сме ретроградни елементи, антиевропски, проруски, небањати, да, и така натаму, и така натаму. Националисти. Кој е вашиот став во врска со ова отварањето на Уставо? А сите знаеме дека само целта е бугарите да се внеса. Се друго е козметика црногорците, не знам. Не, тоа да не Да, тоа е козметика. Мислам со цела почит кон нив, но тие тоа не го ни... Не е спорно. Нас не признава како народ, како јазик, како историја, само Грција. И само во конкретен случај Бугарија. Со Грција го расшициме да некаде случајот, на еден поразителен за нас начин, и тоа треба се решава по полека или подоцна. Сега тема на денот, проблемот што не удара во глава, е Бугарија. Да не забораваме, Бугарија почна со една невидена небулоза. Нивните историски синдроми дојдоа до експлозија. Кај што напиша прво владата, прво Бабан, академијата, па владата, па собранието донесе декларација. Меморандуми, да. Декларација и после напиша меморандум, објаснувачи го прошерија свет, во кој веле, нема македонски народ, нема македонски народ, нема македонски јазик, нема македонска историја. Ние молчевме. Имаме заедничка историја. Каква глупост. Добро, ве прикинав. Не може да има еден, два народа да имаат заедничка историја. Тоа е еден народ. Историјата е суштината народот. Или имаш два народа со различни истории, да. Или имаш еден народ со заедничка историја. Тоа е, мислам, абецеда е во да, науката. Да, ясно е, да, логика. Добро, ве прикинав за тоа. Откако сето тоа не помине, тоа е тем, мислам, треба да си идиот такво нешто да прифатиш и во Вашингтон, и во Брисел. Бугарите се истрчаа. Кога видоа што прифативме ние се во Нивици, швика србите, сад му е матер. Да, па зашто не? Кој викаше наш овој коментатор на телевизија спортска, викаше, го прашуваат на утакмица Кошарка Варда, работнички партизан, и публика вика, сега му е мајката, че решавачки моменти, да се победи. Да. И еден срби го праша, што значи вика тоа сега моја мајка, тоа сад му е матер. Тоа е безмислица со да, да, буква, буквалистички, да. Не, буквален превод кој ништо не значи. Да, ништо не значи. Кога видоа дека тоа не поминува, нивни главен идеолог е шовинистот Радев, председателот на државата. Тој излезе со идеја, бугарите во Уставот на Македонија се бори за човекови права. Тоа беше историска шанса за Македонија да речи. А, така, одлично. Ретериравте? Не ретериравте, него. На човекови права, кај се македонците во Бугарија? Аха, а на тоа значи, мисля. Реципроцитет во дипломатијата, основната правило работа, е реципроцитет. Да. Одлично, вие македонците во вашиот устав, ние утре по име ќе ги ставиме сите бугари во македонскиот устав. Меѓутоа, нашите идиоти тоа не го направија. И што е ова? Ова е тројански конј. Барањето да бугарите влезат во македонскиот устав е тројански конј.
со тој тројански коин, тие ќе мафтаат утре дека имаат 120.000 пасоши поделено, за ним се тоа бугари, никој од нив не е бугари, сите ги земаат од економски интереси, али и за нив се, сите подпишува дека се бугари. Така да и во Европа, кој ќе му го види пасош од бугарски, он, тој си го тоа, смета он за има, бугар, да. Има податок, дал има сите тие имења и презиња кои се пријавиле. На пописот имаше 3504. Во обичниот живот ни толку нема. Од тие 3504, 2500 се мажени и женети бугари, бугарки во Македонија кои немаат врска со таа политика. Али 120.000 пасоши има. И он утре ќе бара, ќе во клипо бара обвинител да биде бугарин, да имаат обвинител. Ќе бараат партиципација во власта, може ќе бараат пратеници одредени, ќе бараат... Директори, све ќе бараат школи, учебници, универзитети, средни школи, друштва на писатели, економски комори, бугарски така натака. Трета паралелна држава. Тоа е крај на Македонија. Да, тоа е готово. Значи, истото албанците, што истото ќе го бараат, потполно. Од една страна се врши албанизација на Македонија, од друга страна така се завршува затвора македонското национално, македонското прашање, со бугаризација на овој дел. И завршна приказа. И таа бугаризација не може да трае 2 месеца, 3 месеца, 2 години, така трае 15 години. А самите рекол, и тоа чекор по чекор. Така да тој тројански коњ, Македонија никогаш не смее да го пушти уставот. И сега што е клучно да сташува сето тоа? Македонија е доведена во еден темен тунел без излез, во еден ќорсокак тесен кај што човек не може да помине, а калабалак сме внатре. И од тој има само еден излез. Сегашната преговарачка рамка, таква каква што е, Македонија никогаш не може да ја исполни. Бугарија нема никогаш да не пушти во Европската унија, тоа би го тврдам, најотговорно. Јас нема да бидам жив, али еве, ако некој гледа и ќе го памти. Никогаш нема да не пушти како македонци, како македонска држава, македонски јазик во Европската унија. Никогаш. Таква е направена преговарачката рамка, се врз протокол, вториот протокол кој го потпиша Бујар Османи, кој е катастрофа. Нормален човек, неписмен човек такво нешто не потпишува. Неписмен, камо ли писмен. Излезот е само еден. Новата власт, дента кој ќе дојде или вториот ден, веднаш да го откаже договорот за непријателство со Бугарија, кој е основата, коренот на сите овие наши колготи и мизери и страдања, и двата протоколи. Со тоа, автоматски паѓа и преговарачката рамка која се базира во вториот протокол. Дипломатски. И автоматски, извини, и автоматски паѓа во вода и обврската, односно ултиматумот да го менуваме уставот. Почнуваш од почеток. Или ќе почне така, или ќе мора да го менувате уставот. Нема трето. Или ако одиш на доктор и не се чувствуваш добро, а ние не да сме чувствуваме добро, него сме тешко заболени. Ако одиш на доктор, ќе третираш или причината на болеста, па ќе одиш ако треба, не дај Боже, на операција, или последиците. Па ќе земаш некои лекови за намалување на болките, за вамо таму. И тоа е ситуацијата. Или причината, а тоа се договорите со Бугарија, или последиците устал. Не можеш едното и другото да игнорираш. Така да власта нова, кој ќе дојде, дај Боже да биде шо поскоро, и дај Боже да биде, нема да има избор, мора да биде радикална во своите потези, бидејќи државата е доведена до просјачки штаб, до уништување. Е, или ќе реагираш и ќе менуваш, или седи си дома и не губи време. Апсолутно се согласувам. Со ова се надевам дека оние кои што ќе бидат партиципиенти во новата власт, надевам дека Социјалдемократскиот сојуз катастрофално ќе ги изгуби изборите, но затоа крај ќе правиме муабет, дај Боже, да. Се надевам дека ќе ја гледаат оваа емисија, ќе ги слушнат вашите ставови, дека мора да играат храбро, радикално во сам старт, ако сакаат да си го зачуваат народот. Нема излез. Но колку е дипломатски комплексно, тешко или лесно ова да се направи новата власт во самиот свој почеток да го раскине договорот за така наречено пријателство со Бугарија. Не гледам спремност. Знаете, во суштина, странците, калето, им диши во вратот на сите. Овие избори ќе бидат драматични. Нас не чека еден невероятно неизвесен период, да не забораваме.
еден од високите, највисоките представници на американската власт јасно порача: не гласете за опозицијата. Тоа покажува дека се спремни на се, тајните служби работаат, големи пари се трошат, ништо не може да се исклучи, ќе направат се да овие предавници останат на власт, али пак е тука народот. Народот треба да биде свесен дека ножот веќе и коската е сечен, не само месото. И ако не се излезе масовно на изборите, прифаќаме да не избришат, да не разнебитат. И ако така се однесуваме, па тоа што сме го заслужили. Христо, а како го толкуваш тогаш ова? Еве, сите знаеме дека ножот е до коска. Не, не, коската ќе се сече. Се сече коската. И сите го знаат тоа во таа потенцијална опозиција. А гледаме дека постои константен раздор во оние кои што се нарекуваат себе си опозиционери, пропатриотски, против договорите со Грција, овојна. А цело време имаат тенденција да плукаат, да компромитираат најголемата опозицијска партија. Не можам да разберам дали се свесни во таа ситуација дека работа токму за спортивната страна, или еве објаснете вие како гледате на тоа. Абе, јас не можам да замислам нормален човек, ни многу интелигентен, ни многу информиран, ни многу образован, да во собранието кренеш рака за се промени името на државата, името идентитетот. Името ова држава не го добила од регионот, го добила македонскиот народ. Наш најсветол празник по новата македонска историја е Асном. Да не беше тој Асном од 2004 година, која комунистите ја направи ова држава, се разбереме. Сите учествуваа, и чорбаджиите, и аргатите, и селаните, и колку имаше на фабрика, имаше во Скопје само пивара, немаше повеќе индустријски објекти. Сите учествуваа, патриотите, носители, од Ченто до Брашњаров до Шатев и така натака, сите учествуваа, комунистите ја направија. И тоа е најголемиот наш празник, значи де факто најголемиот дел во нашата историја. Ние мораме да бидеме свесни дека или ќе ја задржиме оваа држава, или ќе ја изгубиме. И сега, ако седиме дома, ако не, вика, не ми е гајле и така, немам влијани и така на така, ако така размислува нашиот народ, ако остане да биде сеирџија, а да не биде спремен да се бори за своите права, не сме да служи ништо повеќе. Така да овие избори ќе бидат драматични, ќе се работи да се биде или не, и ако некој остане дома, тој е предавник, секој поединец. Мене ми е многу фасцинантно, јас и тоа не можам да го објаснам. Бевте гостин во една емисија, имавте соговорник, новинар, Љубиша Николовски, така ли се вика? Не? Да, има таков новинар. Да. Ја не можам тој наратив на таа... Има едно чудо такви, да, не можам тој наратив да го разберам. Па што сте запнале толку со достоинството, достоинството, идентитетот, па тоа ли ќе ви даде леп, па што треба сеа корења да јадем, ама да го зачуваме достоинство. Не можам да ја сфатам тој ментален склоп дека се создал таков ментален склоп кај одредена структура, група платени. Македонци. Тие се платени. Ама тие видете, тие се платени. Ама видете, тие благодарение на она што го изјавуваат во медиумите, значи тоа тие тези ги шират како рак рана и ќе сретнете обичен човек од тој табор кој што истото ви го вергла. Дали тоа идентитетот ќе ви даде леп, ќе ви даде ова, ќе ви даде он. Што е достоинството? Зошто е толку битно за еден народ? Додека имаш достоинство, постоиш. Во моментот кој ќе го изгубиш достоинството, не постоиш. Или си, или не си. Не можеш да бидеш и да немаш достоинство. Не може. Гинеле луѓе. Во Виетнам 650.000 имаше американски врно наоружени до врата или до нос, како се вика тоа, војници. Изгубија. Надо беше спремен да се бори да гине, за своите права. И се отидоа избега како глувци. Затоа што народот имаше достоинство, се бореше. Како во Афганистан, години потоа. 20 колку беа, 20 години беа во Афганистан, да. Ништо не постигна. Во Ирак, што направија, ништо. Да не зборуваме во Либија. Сирија. Сирија беше идеална држава на Блискиот Исток. Ја уништија. Затоа што Еласад, фамилијата, беа и првиот татко, беше и таткото, и синот, и внукот, сите беа проруски. Русија беше тука присутна. Ја уништија државата. Ја беше се случува сега во Газа.
To je nevideno nešto. Nego opravdavam onaj teroristički napad što beš izvršen vrz Izrael, to ne se prihvaća. Međutim, ovo se pravi, ovo je razum od nadvor od uma, nešto nedozvoljivo. Ubiva narod masovno. Sami dodavte na ta tema, dobro. Zašto svetot, međunarodnata zajednica, evo veke posle koliko meseci od agresijata na Izrael vo Газа, od okupacijata, praktično kao što traje i 80 i kusur godini, da, točno. Zašto ne može se ušte da go spreči otvoreno i točno kao definirame genocid od koji što se slučio iz palestinskiot narod? To je sveto денеска. To je sveto денеска. Израелците се присутни секаде, влијателни. Иначе на почетокот беше спомнат Тајван и опасноста дека Кина ќе тргне на Тајван. Мислам дека тоа е апсолутно надвор од можноста. Кина таква глупост нема да направи. Така да. Зошто? Затоа што Тајван е нивни и никој не може да им го земе. А сега дојде да го уништува дел од својата територија, од својата држава. Велам, и американците и сите главни меѓународни фактори се едногласни. Тајван е дел од Кина. Завршена приказна. Тој ќе си падне, ќе си дојде во Кина, зашто Кина чуда прави. Ја службува во Кина на почетокот на 70-тите години. Во 72-та до 76-та година и имав привилегија во 77-та, повторно да бидам 3 месеци, кога Тито ја посети Кина. Тоа беше де факто, осим 6-та конференција на неврзаните во 79-та година во Хавана, кај што исто имав прилика да бидам, тоа беа двете негови последни меѓународни активности. Тито беше пречекан како херој, како нешто невидено, а Тенг Сјаопинг веќе беше повторно на власт, претходно беше во Северна Кореја Тито, и прво беше во Москва, во Пјонгјанг и дојде во Пекинг. Беше тоа финале на неговата политичка кариера. Сакате да кажете дека конфуцијанската неколку илјаду годишна дипломатија на Кина полека Тајван ќе си го проголта. Али велам, значи во 75-та, 6-та, 7-та година Кина беше во 19-тиот век. Тоа е пред 50-60 години. Сега е во 22-тиот век. Кина е светскиот феномен, недостигнат од никого во историјата до сега. Сите вести што доаѓаат таму, никој не може да се споредува. Дали од тука може би потекнуваат најголемите стравови на американската администрација, Стејт департментот, што ги прави овие жаришта по светот? Точно. Видите, кинеската економија е отприлике 17.000 милиарди долари, GDP-то, БДП-то, бруто домашниот производ. Американскиот е околу 22.000 долари. 22.000 милиарди долари, не така. Меѓутоа, во дипломатијата, односно во економијата, има ППП, Purchasing Power Parity. Тоа значи спрема реалната куповна моќ на кинескиот јуан, таму девизата, денарот, не ни се вика јуан. Според тоа, Кина е далеко пред Америка. А кој ги одредува девизните курсови? Секоја држава сама, нели така? Значи, за да биде поконкурента на пазарот, таа го прави поевтин јуанот. Нели така? За да може да извезува. Но направи скап јуанот, нема извоз. И по тој, како би рекла македонски, значи, према реалната вредност на јуанот, кинеската економија е веќе, ја мислам дека 20% појак од американска. И тоа кажува се. Добро, како центарот на светот е веќе таму. Како тоа американците би го спречиле со отварање на воени жаришта? Не може да го спречат. Ја тие главен предизвик, главен проблем е Кина веќе. Затоа тие се обидуваат сега преку Украина да ја локализираат Русија, да ја изолираат на некој начин, да ја спуштат, да не биде главна и важна во светот, за да може да се концентрираат. И Кина знае, следната мета американска ќе биде Кина. И Кина е велам, апсолутно го тврдам тоа и немам никакви дилеми, никогаш нема да тргне на Тајван, затоа што... Но постои можноста Америка да тргне на Кина, тоа сакате да кажете? Не, нема да тргне во војна, зашто и Кина има нуклеарно оружје. Јасно е тоа, стратегија на одвраќање. Знаете што е најголемиот абсурд на денешницава?
најголем абсурд, без никаква дилема, нуклеарното оружје. Нуклеарното оружје, кое може да го уништи, сега зборува за некои нови руски оружја, кои вика, може истовремено да фрли бомба, да плати ракета на Британија, цела да ја уништи. Нуклеарното оружје е најголем гарант за мирот во светот. Добро. Стратегијата на одвраќање. Сите се свесни. Поедени нуклеарна војна, сите обратно во останот. Да, тоа е стратегијата на одвраќање, но еве од искуство можете и вие да кажете од нашиве животни искуства дека светот можеби не е 100% контролабилен. Не, тоа е. А оружјето постои. Да. Извинете што ќе ве прекинам. Да, да. А сега наскоро протекоа информации, тоа го објави некоја руска телевизија, како врхушката на Бундесварот, значи на армијата, договара напад на Кримскиот мост со одредени ракети нивни, да, така, нивни ракети, ракети Таурус, да. Со тоа што мора да останат во позадина, русите да не сватат дека се тие слезат планот германците. Внимавајте, русите им ги фатија разговорите на челниците на Бундесварот. Да. А Путин рече во интервју со американскиот новинар Карлсон дека моментот кој ќе може да биде притекнет до ЗИД, да употреби нуклеарно оружје, колку да има тоа дипломатско оружје на Русија во последно време да се справи со атаците на Западот. Но во една таква ситуација, ако рече дека ако било која НАТО сила посегне по нас, тргне по нас, ние ќе бидеме принудени да... Значи, имаме оружје за сите. Да. За сите. Значи, не можеме до крај Ристо да исклучиме можноста дека светот таков несовршен каков што е со такви несовршени политички елити, корумпирани, зборам за западните... Дека не можеме да исклучиме можноста до нуклеарен судир, дека може да дое. Тоа беа и стравовите во... Не. Велам, абсурдот е што најголем гарант дека нема да има трета светска војна, е нуклеарното оружје. Меѓутоа, тоа е веќе проширено. Го имаат и Пакистан, го има Израел, го имаат и други држави. И локално користење на тоа оружје не треба да се исклучи. Меѓутоа, големите сили ќе правимислат не пет пати, 105 пати пред да го користат и испробаат. И тука е една, она, интервјуто на Путин со американецот беше многу интересно од еден аспект, али јас му констатирал тоа уште на почетокот на војната, значи пред две години во Украина, дека Украина не може да победи. Украина да не ја помош која е невидена, ќе колабираше уште пред година и пол веројатно. Значи војната е меѓу САД, односно НАТО и Русија. И најстрашното може да би случи да изгуби Русија. Ако Русија изгуби, таа нема да има избор. Ќе мора да употреби нуклеарно оружје. Тоа го една... кажа ли Путин на времето? Велам, го наговестува, да. Али тоа не треба да си ни Путин, ни да си многу паметен. Една велесила светска, до вчера беа двете, нели така, али ова е сепак нуклеарна велесила, само близки се САД и Русија. Кина е уште далеко од тоа. Франција и Британија и така натака, сите се тие далеко од нуклеарното, да не зборуваме Пакистан, Израел и другите, Индија, кои го имаат нуклеарното оружје. Значи, ако изгуби Русија, една велесила нема да дозволи да признае, да симне капа и да признае пораж. Тај ќе оди до крај. Така да во оваа војна која е наметната, Русија немаше избор, освен да интервенира во Украина. Всушност, Меркел прва кажа. И Минск 1, и Минск 2 договорите за решавање на проблемот со Украина, после Крим, нели така, после 14-та година, 2014-та година, де факто биле глумење. Тоа биле вашата област. Значи, тие глумеле само за да добијат време да може да се подбутви Украина да се бори против Русија. А со ниви се решаваше. И таму беа Британија, Германија, Украина и Русија. Значи, договори подпишуваат председателите. А тие велат, тоа беше, века, ја лажевме Русија дека е решен проблемот. Тоа покажува дека светот оди по некои правила кои се неприфатливи. Вие бевте амбасадор во Москва, по ваше мислење,
Кој беше главниот момент кога најмногу го подценија Путин? Оти они едно време изгледа мислеа дека Путин нема да се дрзне да влезе во војна со Украина, дека нема да направи агресија. Каде всушност, кој делот, ајде да кажам сега, не знам како да се изразам, од карактерот на Путин државнички го подценија? Ве разбира. Оти они им дојде како шок тоа кога тој навистина влезе со војска во Украина. Прво и клучно, по распад на Советскиот Сојуз, Руската Федерација не е агресивна. А зашто би декле си на територијнови да освојува? Не, ти и се договорија да се распадне Советскиот Сојуз, Белорусија, Украина и Русија. 17 милиони квадратни километри имаат. Не знаат колку има територија. 17 и нешто, не знам сега точно да не проверуваме, милиони квадратни километри. Втората поголемина држава, а тука се отвара и, рече си, исти се Канада, САД и Кина имаат под 950 илјади овој квадратни километри. Помалку од милион, овие имаат милион и овие имаат 17 милиони. Овие имаат да не ги смениме така и тоа 17 милиони, овие се 900 илјади, да. 900 илјади, значи пола од Русија, се сите тие трите по големина помали држави од Кина, од Русија, шок им нови територии. Тие не им требаат. И да се разбереме. Русија веднаш, самиот Елцин кој беше ваков или таков, на крај испадна генијален, што како е предаде власта, 6 месеци порано од мандатот се откаже, секоја му чест. Беше патриот у суштина, без разлика. Човекот беше патриот, да, имаше мани како и секој што има, меѓутоа ти е покажа максимална подготвеност за соработка со Западот. Дури најавија спремност да влезат и во НАТО. Тоа Путин го кажал десетина пати. Дури најавија и тоа, што беше незамисливо. Меѓутоа, во Америка... И во Европска Унија побара да бидат Америка, во Америка доминира така наречената доктрина на Волфовиц, на Бжежински. Која што потоа, мислам, Волфовиц ја надогради, 93-та, мислам. Волфовиц лично го знам. Ете, тоа сеја се води како... Да, добра, ајде, не се прави на многу. Он беше заменик министер за одбрана и беше амбасадор во Индонезија, кај што јас бев година и пол од прилика бев вршител на работите. Веде амбасадор и со него си имам правил муабети и све, и имам интересни во книгата, мислам, да сум ги спомна, интересни моменти околу него. Меѓутоа, доктрината на Бжежински, кој во 1970-те години беше советник за национална безбедност на Картер. И големата шаховска табла. Големата шаховска табла. Та негова доктрина против Русија е влезена во сите тинк тенкови на САД. Сите. И тие се тие што ја создаваат американска надворешна политика. Русија останува мечката сибирска, треба се уништи. И таа политика доминира цело време, иако Москва, велам, после распадот на Советскиот Сојуз, покажа секаква спремност за соработка, а овие апсолутно ја игнорира, ја турка, за накрај да се случува што се случи. Така да, мислам, светот оди по некои непишани правила, кои, за жал, се диктирани од преку океанот, од Вашингтон, и тоа, бидејќи Вашингтон е сега неспорен се уште водач бројден во светот, тоа го губи секој ден по некој милиметар или сантиметар таа своја позиција и тие прават се доколку тоа задржат. И тука немаат никаков исав, немаат никакви скрупули, спреми се на се. Така да, велам, војната во Украина, велам, тоа е јасно на секој што малку се разбира дека и беше наметната на Русија, дека Русија немаше избор. Ако сакаш да ме обиколиш, опколиш од сите страни и да им поставиш ракети на границата на Украина, кои за две минути ќе бидат на Москва, а немаш одбрана, значи тоа, нормална држава се брани. Тие, не знам кој чива изјава беше тоа на некој си американски аналитичар, воен, тие вика не сватија дека кога Русија зборува дека примањето на Украина во НАТО, евентуално и од прием на Украина во НАТО, која вика дека е со тоа се загрозува Русија,
не мислат тие на Русија како сега сегашната руска територија, мислат на нивната идеја Русија да биде империјалистична, да биде голема. Тука вика дека они биле Путин како Путин, како државник, неговото водство што се тие за него, тука биле, да кажам, тука ја чувствувале загрозеността најмногу. Затоа ќе ве прашам, ајде ќе го преформулирам прашањето, како владе Путин со Русија? Сега може би вака не сум доволно разбирлив. Не, многу е разбирливо прашањето. Уште Катерина Велика има кажано. Русија може да ја владе еден човек или нема опстојување на правата. Или во превод... И тоа е факт. Во Руската Федерација има 82-3 членки. Па тие да ги... Треба, ако немаш пред тебе книга, никој не може да ги научи на памет. Да. Значи, тоа е толку комплициран овај состав, тоа е таква комплицирана држава, што ако пуштиш една демократија без крај, ќе се распадне за три дена. Одлично ми го прочитавте прашањето. А истото важи за Кина. Апсолутно, да. Во Кина има отприлике 8% малцинство од 1,5 милијарда луѓе, колку се ли се веќе тамо, а тие контролират некаде 50% од територијата. Од Тибет и така, Синкијан, кај што сум бил и јас, меѓу другото. Тоа е, се такви, мислам, форми, такви конгломерати, кои не може да обстанат ако ти пушти секој да прави што сака. Ако има повеќе гласие, кој сака да прави што сака? Да. Демократијата е нешто посебно. Јас сега скоро јам на таа тема малку и разборувано. Демократијата е навистина високо ниво на обштествено живење. Ама, за тоа е потребен стандард. Не може да биде демократ човек кој не може да сврзи крај со крај во месецот. Не може. Тој е преокупиран со обстанокот. Ако га си преокупиран со обстанокот, и се ти ке мислиш за држава, за, не знам, за убавината на градот, за чистотата на градот, не ти интересира. Така да, демократијата е нешто убаво, ама за тоа е потребно ниво. Не е за секој. Не е за секој, потребен стандард. Него имаш стандардот, ти не си дораснал демократијата. Како може човек да биде широк, да биде универзален, да биде толерантен, ако нема што да јаде дете, ако не може да му купи на децата... примерни нагон инстинкти работи, не? Така, велам, тоа е... Сите тие муабети, кои ги измисли човекови кои те права? Ги измислија западните, за да може да ги контролираат, да бидат против Кина, против Русија, против Источна Европа на времето. Тоа е чисто една измислена алатка. А што во Америка има човекови права? Франците се равноправни во американското општество? Не се. Или во една Франција, да речам, алжирците или не знам кој. Мароканци, да. Мароканците. Не се. За крај, иако преска го спомнавте тоа, вашите очекувања од изборите кои што се пред нас, вие кажавте дека ќе бидат можеби најбрутални до сега, дека американската администрација ќе направи се да може да ги задржи квислинзите на власт по секоја цена. Ќе завршам со ова прашање. Што ќе се случува ако најдат модус, начин да под предпоставка дека ВМРО како најголема опозицијска партија со коалицијата ќе ги добие изборите, што ако почнат со тие византиски игри, нема давање мандат, нема ова и председателот овој треба да се смени, и тука ќе има борба, па не знам, тие ингеренции до кога подписи мандати, кој ќе дава, како ќе дава. Што очекувате? Што во тој случај, ако еве, ајде, до крај ќе бидам вака директен, експлицитен, што ако Талат Џафери остане премиер во наредните година дена? Ништо не може да се исклучи. Сите можни варианти се на маса. Најголемот дел нив катастрофални. Еве да почнеме прво од председателот на државата. Нашиот устав го пишува полуписмени луѓе. Ај нека не биде полуписмени, нека биле 3/4 писмени луѓе, кои многу работи немаа согледано,
и последиците ги трпиме цело време. Меѓу другото, процентот на излезост на изборите е надвор од умот. Процентот за излезост на референдумот, надвор од умот. Неупотребливи се едните и другите. И што се случува? Нели беше 50% за председателот, па го намаливме на 40%. Тоа се уште не ги врзува раците. Затоа што сегашна, во сегашна ситуација, прво се разбереме, председателот нема големи ингеренции, али е, нели така, форма една важна и на крајот од денот кога се изборите, треба да има некој ред и поредок, нели така. Меѓутоа, сега се е неизвестно, затоа што, иако во вториот круг се поклопуваат, нели така, едните и другите избори, во вториот на председателски се и парламентарните, тоа е паметно направено. Во две прилики тоа веќе даде резултат. Мислини последниот пат не беше тоа случај, се не сеќам точно. Овој, во секој случај сега албанците, и да не збереме последниот и предпоследниот пат, албанците го решаа прашањето. Тие застана зад овој, како се ка, Пендаровски и Пендаровски затоа победи. Сега тие се едногласни дека треба да се избира председателот во собранието. Како да дојде до тоа најлесен начин? Да бойкотираат во вториот круг на председателски избори гласањето за било кој би, дека нимите два кандидати, Таравари и Османи, нема да влезат. Тие да го бойкотираат и дали е прашање ќе се постигне 40%. Има шанси, бидејќи двете главни македонски партии ќе учествуваат и ако излезе масовно народот, ќе се постигне. Што ако не се постигне? Ако не се постигне, повторно може да се на избори. Во меѓувреме доаѓаат парламентарните, како ќе заврши тоа? Ќе има ли бойкот од нив? Дали влијанието на Запада или ќе прифатат македонските партии да излезат, да го сменат уставот или албанските пак фактори, политички фактори ќе бойкотираат се понатака? Така да се е на маса, се е во игра, се е неизвестно и затоа онај повик и апел кој претходно го спомнавме, секој одговорен граѓанин на оваа држава, пред се македонците, треба да излезе да гласа. За кого сака нека гласа? Нека излезе да гласа. Со тоа ќе покаже одговорност, ќе покаже и достоинство. Затоа што ова се случува, ова е трагедија. Македонскиот народ никогаш немал потешок период во својот развој. И пред 300 години, и пред 250 години, никогаш немал ваков предизвик, ваков ризик за обстанокот. И затоа секој нормален човек, ни паметен, ни бистар, ни образован, ни вработен, ни невработен, ни богат, ни сирот, секој нормален што е треба да излезе да гласа. На тој начин ќе покаже својата свест и ќе покаже дека има достоинство и дека за ова држава вреди да се живее и да се работи, нели така. Ако не, одиме прудолу и алот ни е во калот. Така да овие избори ќе покажат дали македонскиот народ заслужува своја држава или не заслужува. Ако не заслужува, па и да не може. Така. Кратко. Што ако се случат овие црни сценарија и покрај волјата на мнозинството на македонскиот народ, која што ќе биде изразена на изборите и која што што ако и покрај неа некои се реализираат некои од овие црни сценарија и немаме нова власт која што ќе ги смени социјалдемократите и други. Дали тогаш треба да се очекува некој, што знам, немири? Нема немири, Дима. Знаете, едно работа не спомнахме. Нема да има нова војна во регионот, те само Македонија, вклучувајќи и Косово, и Босна, и така ше останаат трите главни недоречени делови се Македонија, Косово и Босна. Македонија е при крај во реконструкцијата која ни е прави Западот, ама уште не е завршено, уште не е се известно. Нема да има војна затоа што има ли војна, еве ги Русите назад. А Американците кои доминираат со регионот, ако нешто не сакаат, тоа е руското враќање. Така да, како вели народот, вика, не го чува чуварот лозијето, него стравот. Војна нема да има и тоа е добро. Меѓутоа нема да има ни мир, бидејќи еве нас не рекомпонираат на еден безобразен начин, неприфатлив начин, а ние тоа го толерираме. Ако се доведеме во таква ситуација да се вртиме во круг, да одиме на нови избори, на нови избори, само значи ново осирмаршување, ново пропаѓање и затоа одговорноста е на секој човек. Ако сака да живее пубаво, треба да обезбеди да се смени ова предавничка власт,
да почне државата се да се развива во права насока, затоа што јас сум против НАТО во принцип, иако тоа беше начин како да се дојде до ЕУ, нели така, и останува тоа, така да во тоа може да се проголта на некој начин. Јас сум апсолутно за Европската Унија, која е цивилизацијско достигнување на Европскиот континент, кај што војувале со години и години, две светски војни сме предизвикале, затоа што тоа е еден стандард на вредности за кои ние, секој нормален човек сака, ги сака, не така, аспирира. Значи, треба да работиме на тоа и ако сакаме да одиме во таа насока, мора се да се извршат тие радикални промени кои пред малку ги нагласиме, затоа што поинаку ќе одиме, ќе продолжиме продаваме, да одиме прудолу. Ние сме на имица од амбисот, едната нога ние веќе внатре и ова се последни обиди да се излечеме и да тргнеме во права насока. Ако не одиме во таа во тој правец, да откажеме договорите со Бугарија како прв чекор во таа насока, Македонија нема перспектива. Македонија нема да оди напред, туку ќе се врти во еден магерсан круг и ќе оди све пониско, пониско и пониско и ќе пропаѓа во прудолу. Драги гледачи, саат и 20 минути, може би саат и 25 интервју, многу инспиративно. Обично ги правам саат и 5 минути, но ова интервју не сакав да го прекинам на првиот час кога помина, затоа што веројатно вие ќе ги поделите истите импресии со мене. Беше феноменално интервјуто. Благодарение на мојот гостин Христо Никовски, на кој само што... Само ше една се извинувам за белешка. Да не испадне неков песимизам. Македонија ќе успее, јас сум убеден во тоа. Нашиот народ е зрел и одговорен и ќе одговори на предизвиците со кои се соочува. Така да во наши раце е судбината и јас мислам дека нема да го прокоцкаме, да ја прокоцкаме таа шанса и ќе успееме. Така да со сите овие дилеми, со сите овие мешања, со сите овие опасности, со сите овие ризици со кои се очуваме, со сите овие тешкоти, страдања низ кои врвиме, сите овие голготи, ние ќе излеземе како победни. Македонскиот народ, да било лесно да се уништи, ќе го уништиле одамна. Ние сме непобедиви, неуништливи и секој да биде сигурен дека така ќе биде на крај. Се извинувам што ве прекинав. Ако нема Пирејч, Пирејч. Дека оваа порака е многу важна за вашите гледачи. Значи, со Господ напред што викаат, тука ќе завршиме, тоа беше Христо Никовски, а вие гледавте уште еден лизгачки старт на М телевизија. Довидување.